شرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي. Živeme vo sredini, kada što živat nemuslimani, тогаш мораме не со збор да покажеме дека сме муслимани, туку со дело. Едно такво дело, кое посебно ми остана впечаток и сакам да го споделам со вас. Човек, доктор на науки од Романија, по име Штефан, а денеска муслиман, примил ислам, и се вика Мохаммед Штефан. Овој човек, поради кој човек денеска примаат и јагници луѓе ислам, шета од земја во земја, држи предавања за ислам. Овој човек прими ислам само заради едно ситно дело. Тоа е ситно дело, ама некој пат ситни са, значи големо. Некој пат една мала ситна искра може да направи голем пожар. Или како што една капка отров може да отруе многу, многу луѓе. Овој човек, Мохамед Штефан, или порано Штефан, бил во Турција на одмор. И таму, првата вечер, излегол на шетање. Откако шетал, на крајот требало да се врати во хотелот каде што престојувал. Меѓутоа, се изгубил. Значи, ноќе стигнал, ноќе престојувал во хотелот и излегол веднаш да шета. Не му текнува каде е хотелот. Оди лево, десно, горе, доле и така останува до 20 часот. Еден човек, стар човек, го забележа. Реку, ти, што правиш? Кој си те гледам јабанџија? А овој човек, значи во Романија има доста муслимани, а посебно во област која се вика Констанца, знаел да се разделе. Реков, јас сум турист, дојден во Турција, меѓутоа сум се загубил, не знам каде ми е хотелот, и сега талкам, лутам, скитам и слично. Реков, ајде кај мене, да преспиеш, да се одмориш, па утре ден, кога ќе се раздели, светлина, виделина, ќе излеземе, ќе го побараме хотелот, бидејќи на виделина полесно можеме да се снајдеме. Човекот прво се двоуми, се плаши. Меѓутоа гледа стар човек, што може да му направи на човек млад, способен, рекол ќе одам. Кога сигнале пред кучата на овој старец муслиман, што ќе види? Куча, само една соба. А човекот, жена и деца. Па сега гледа и се чуди. Вели, овој ме повика на гости, а каде јас? Каде јас ќе спијам, каде тој ќе спије со неговата жена и деца? Тоа веднаш тој стар човек го забележи и му рече, не се секирај, ти уживај. Тоа што има за јадење му понуди. И рече на гостинот, не е важно ти што ќе му понудиш. Што му понудиш, кокошка печена, а лице намуртено. Тој гледа во лице, не гледа во кокошка. Некој пат може да му понудиш, што викаме сол и лек, или пак и лек, ама со наслепка во лице, тоа е поголемо за него отколку нешто друго. Откако се најадија, се нахранија вечера, овој старец ја зеде неговата жена и деца и надвор, во двор, во бавча, во близина шупа, зеде чебе што има, билече беше летен период, тука посла, и тука цела ноќ преспа за неговиот турист или гостин или мусафир, романец кој бил немуслиман, да спие сам во соба во неговата соба. И кога утре дента се разделија, овој човек Штефан остана зачуден. Па му рече на старецот, зошто се тоа го направи? Кој те натера да го правиш ова? Мојата вера. Мојата вера. Мојот господар и мојот пејгамбер саллалаху алейхи ва селлем. Тие ме научија да бидам дражелюбив, да бидам гостолюбив, мусафир, патник кој ќе дојде, укажи му гостопримство, дади му тоа што можеш
Videći i gospodotima hak. A pejgamber sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Men kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu." Onaj koji vjeruje u Allah i u sudnji dan, neka ga počesti gostinu. Danas kažu što ljudi to se divi. Ljudi to prav četiri katnici, a žive u podrumi. Ne se kada mu vleze brat ili komšija ili prijatelj. A kamo li musafir? I na kraju ovo je Štefan. Vika, tvoja ta vera? Da. Reče, koja je tvoja vera? Islam. Reče, da li možeš da me upatiš nekade kada možem da se zapoznam pod labuko s ova vera koja uči na moral, na karakter, na bonton, na gostoprimstvo, na dobročinstvo, na humanost i solidarnost. I na kraju, vallahi, ovoj čovjek primi islam i go zede imeto Muhammed Štefan i danas širi islam po razni državi. Ovoj čovjek zašto primi islam? I što go napira da primi islam? Čestnost, dobročinstvo, humanost. Tvoj islam ne zbor da ti se udaraš po gradi, ja sam musliman, a od druga strana mamiš, od druga strana piješ alkohol, se kockaš, se biješ, širiš nered na zemlja, to ne je islam. Barom te molam, koja praviš harami, nemoj da rečeš si musliman. Već veli pejgamber sallallahu alejhi ve sellem, la jezni zani wa hum mu'min. Čovjek koga čini put, nemoj mu izlegova imanom. Čovjek koga krade, mu izlegova imanom. Čovjek koga pravi haram, mu izlegova imanom. To je ne je mu'min.